Премиерот Мицковски, тој зборува дека се бори против корупцијата, криминалот и еве конкретниот случај ќе зборам за Васко Ковачевски од Битола, Рек Битола, дека 23-ца украле 6,5 милиони евра. Тоа е приказна за мали деца, бидејќи тоа е добро што се тој брка и за 2 милиони и за 500.000 евра треба да се бркат и за помалце луѓето, но ние, тие поточно, владата треба да се фокусира на криминалците. Значи, тие, замислете, ги све ќе направат за да ги заштитат нивните криминалци од партијата. Ако тие стварно мислат да се борат против корупција, криминал, зошто тогаш не се борат и против нивните луѓе од партијата? Зошто не се борат? Туку сега нормално се одат против други, како што се од ДУИ, Артан Груби, пазете, од ко беше ставен на црната листа и се разбира, за мене не е доволно од нивна страна и не верувам дека до крај тие ќе се изборат, бидејќи тие си направија еден договор да си замени Артан Груби. Како што си замина Груевски и договорот беше помеѓу СДС и ДУИ. Во ѓепек, наводно.